Вести на канал 8. Добар ден. Поволните временски услови им овозможуваат на земјоделците од Кочанскиот регион да го собираат родот од житните култури што годинава е со просечно добри приноси. Сепак, колку што се задоволни од жетвата, толку се разочарани од откупните цени што во моментот се движат под 10 денари за килограм. Во Кочанскиот регион веќе втора недела се одвиваат жетвените активности на житата пред се јачменот. И покрај одличните услови, кај земјоделците нема големо задоволство како тече годинашната жетва. Причина за тоа не се приносите по единица површина, туку цените за предаден килограм што им ги исплатуваат откупните предпријатија. И покрај очекувањата, тие се движат под нивото што би им обезбедило покривање на основните трошоци, што целото производство им го прави нерентабилно. Поради тоа, земјоделците размислуваат воопшто и да не го продаваат произведениот јачмен. Нема да го даваме, ќе го чуваме во амбарите за 8 динара, нема сметка да го дадеме и не може да си платиме трошковето. Со 8 динара нема шанса, не можеме комбага 600 динара, ја гори от опаска пна, дюбре е скапо, да фрламе оранје е скапо, работници сме фанали, гледаш, тука платям по 500 динара, мора да фанеш, сам не се жне. Ке го даваме на стоката. Шо ги правиме? Те сега, да речеме, житорис го откупуваше до скоро 9 динара, со отбитци и спаја 8. Немам сметка и го чуваме стока нещо и така. Откупувачите велат дека се подготвени да понудат добра откупна цена, но само доколку им се понуди квалитетно зрно. Ако нашиот примерен производител направи добра пченица, верувате дека ќе биде откупен и ќе биде добро платен. Ние не излеговме со цена, мелничарите се уште, мислам и не можеме да излеземе, тоа се косе и со законот за конкуренција односи, значи не можеме сега ние да договараме една цена која мора да биде прифатлива, сепак е индивидуален и квалитетот. Во Македонија веќе имаме лаборатории и овај апел до примерните производители да си направат анализа на собственото производство, да го понудат, а верувате дека ние како и секоја година и оваа година ќе го откупиме и навремено ќе го платиме. Земјоделците очекуваат дека ќе се остварат ветувањата од откупувачите, затоа што родот на житата годинава имал добар квалитет. Мислам дека оваа година никој не треба да биде незадоволен и сега тај што не си е фарлил ѓубре, не е испраскал, тоа е веќе негова вина. Лично јас тука имам по 500, над 500 имам од декар, мислам кила. Значи тоа е стварно супер. Под житни култури во Кочанскиот регион минатата есен беа засејани околу 5400 хектари, а пролетта дополнителни 200 хектари. Најмногу од површините, околу 3000 хектари се под пченица и 2600 со јачмен. Останатите, некаде околу 1200 хектари се засејани со пченка и 70 хектари со рш. Општина Виница е дел од повикот за финансиска подршка од Фондот Вода за живот, програма која се реализира преку единицата на проектот План за управување со речниот слив на реката Брегалница. Одржана првата сесија отворена за идеите на граѓаните, од кои најдобрата ќе се финансира со швајцарски пари. Главна цел на програмата и проектот План за управување со речниот слив на Брегалница е преку партиципација и учество на граѓаните да се дефинира конкретен предлог проект што е приоритетен за реализација. Во Виница веќе започна втората компонента од проектот со одржување на првата форумска сесија. Денес се одржа првата форумска сесија во Виница, на која беа присутни граѓани од различни сфери од обштественото живење во градот Виница и беа издвоени неколку елементи, да кажем, или сфери, каде што би можеле да се финансира од страна на швајцарската агенција. Значи, втората компонента опфаќа не сите општини во регионалниот регион, туку само 3 до 5 општини ќе добијат грант во висина од 50 до 500 000 швајцарски франци со исто учество на општината од најмалку 16,7% до максимум 49,9%. По завршувањето на расправата, стручни екипи ги разработуваа предлозите. Потоа ќе се одржи уште една форумска сесија на која граѓаните сами ќе бираат од идеите, која ќе биде поддржана и за истата да се изработи целосен проект со кој ќе се аплицира до Швајцарската агенција за развој и соработка. Верувам дека сите општини, не само општина Виница, туку и останатите општини во Брегалничкиот регион ќе организираат вакви форумски сесии,
и ќе дојдат до некои предлог решенија и проекти и ќе бидат поднесени или аплицирани до Швейцарската агенција СЕКО. Понатаму, кои проекти, значи кои 3 до 5 проекти ќе бидат финансирани, не зависи повеќе од општините, туку зависи од квалитетот на проектот, на кој начин е изведен, одржливоста на самиот проект и одлуката за тоа кои проекти ќе бидат финансирани ќе ја донесе управниот одбор на проектот за управување со речниот слив на река Брегалница. Се очекува, нормално сите општини ќе сакаат нивните проекти да бидат добитници, секоја општина сака да добие грант, меѓутоа ќе бидат изберени, верувам, недобрите, на издржаните проекти и со тоа ќе се унапреди секако животната средина и ќе се намали загадувањето на реката Брегалница. Првата форумска сесија во Кочани ќе се одржи в четврток 3 јули со почеток во 12 часот во Основното училиште Свети Кирил и Методи. Проектите целосно треба да бидат имплементирани до средината на следната година, вклучувајќи го и периодот за нивна изработка, тендерските постапки и самата реализација. Водовод испрати писмено известување до возачите кои сакаат да закупат паркинг простор или да извршат предплата за подолг временски период. Водовод ги известува сите заинтересирани физички лица станари кои имаат станови на улиците каде што е предвиден временски ограничен паркинг простор со наплата, и правните лица, како и вработените во нив, кои имаат седиште на овие улици, дека имаат можност за купување месечна повластена карта за користење на временски ограничениот паркинг простор. Физичките лица, односно станарите, треба да достават фотокопија од лична карта, како потврда за адресата на живење, потоа фотокопија од сообраќајната дозвола, фотокопија од имотен лист, доколку адресата на личната карта е различна од местото на живење, и фотокопија од договор за закуп на стан, ако станот во кој живеат е под закуп. Физичките лица вработени во правни лица, доколку правното лице е соседиште на улиците Димитар Влахов или Маршал Тито, треба да достават фотокопија од личната карта, фотокопија од сообраќајната дозвола, доказ дека лицата се вработени во правното лице, односно потврда М1 или М2 образец и договор за работа, како и фотокопија од тековната состојба на фирмата. Цената за физички лица, односно станарите и физичките лица вработени во правни лица изнесува 500 денари месечно. Цената пак за правни лица изнесува 1000 денари. Граѓаните кои сакаат да резервираат собствено паркинг место, што чини 5000 денари месечно, треба да достават доказ за регистрација со адреса на правното лице, фотокопија од личната карта за физичкото лице, изјава за согласност на подносителот на барањето дека сам ќе изврши поставување на рампа на паркинг местото, што ќе биде резервирано, како и фотокопија од сообраќајната дозвола за возилото за кое се бара резервација на паркинг местото. Подносителите за месечна повластена карта, ако сакаат, можат да извршат уплата на првите 3 месеци заедно, и тоа во представништвата на банките во Кочани, или пак во наплатниот центар на комуналното предпријатие Водовод Кочани. Со фолклорен концерт на кој настапи ансамбли од источниот регион, започна 9-та културна манифестација Петровденски конаци. Во наредните 10 денови на програмата се планирани повеќе музичко-сценски настапи, промоции и ликовни изложби. На летната сцена на Центарот за култура Бели Мугри во Кочани се одржа традиционалниот фолклорен концерт Средселно надигрување, со кој беше отворена манифестацијата Петровденски конаци. Активностите со културен предзнак годинава се организираат по 9-ти пат, а во периодот до празникот на градот Петровден, публиката ќе има можност да види повеќе содржини. Иако за почетокот на манифестацијата беше предвидено да се промовира книгата «Музичкиот инструмент Кемане во Македонија» од авторот магистар Горан Ангелов, поради технички причини тоа беше одложено, а публиката уживаше во настапот на играоците, членови на фолклорните ансамбли од Пехчево, Кратово, Пробиштип и градот домакин Кочани. Организатор на манифестацијата и годинава е Центарот за култура Бели Мугри со финансиска подршка од државата и општината. Сега поради намалениот прилив од собствени средства директно со само Министерството за култура средствата и некаде мислам дека 4 години наназад, значи се повеќе општината учествува во покривање на манифестациите, не директно неле средства на наша сметка, него со оние манифестации што се покриваат оние покрупните настани, ќе кажам, или покрупните концерти и гостувања, како што беа минатата година Синтезис и Нокаут, оваа година пак забавниот дел, Духовната академија. Имаме соработка со општината, односно на начинот на кој ги надополнуваме. Во рамки на овогодишните Петровденски конаци настап имаат најмладите учесници на третиот фестивал на детска песна Музички бранови,
како и гостување на рок-групата Black Diamond од Кюстендил, Република Бугарија. Програмата на манифестацијата донесува и два ликовни перформанси под називот «Минато» и «Арт варијацији», како и промоција на книгата «Македонски празници и празнични обичаи» од доктор Марко Китевски. Предвидена е и традиционалната балканска поетска вечер насловена на Јановден на Конак, на која се очекува настап на поети од повеќе соседни земји, како и изведба на театарската представа «Семејни приказни». За крај на манифестацијата на 11. јули ќе се одржи вечерен концерт со настап на групата Dream Team со Елена Велевска и Маријан Коцев, како и Есма со ансамблот Теодосиевски. На самиот празник Петровден, на Пониква ќе се одржи традиционалниот влашки етнофестивал на Петровден Сите на планина. Одделението за јавни дејности на Општина Кочани излезе со писмен демант во врска со објавениот извештај од пресконференцијата одржана во Центарот за култура Бели Мугри Кочани, а по повод премиерата на представата Семејни приказни во режија на Ангел Чуелиевски. Одделението за јавни дејности на Кочанската локална самоуправа не ги прифаќа искажаните ставови на пресконференцијата на која беше промовирана премиерата на театарската представа Семејни приказни. Со писмен демант доставен до медиумите, од локалната самоуправа велат дека на оваа пресконференција били изнесени информации од и Општина Кочани не го поддржала проектот. Во дописот под наслов «Општината не поддржува проекти за кои нема поднесено барање за поддршка», стои дека Општина Кочани ги поддржува сите настани од областта на културата во рамки на своите можности. Но не била во состојба да подржи настан за кој не било поднесено барање, ниту проект, каков што бил случајот со представата Семејни приказни во режија на Ангел Чуелиевски, за што добила јавна критика од страна на режисерот и артистите. Во демантот, испратен до медиумите и јавноста, пишува дека до Општина Кочани воопшто не било пристигнато барање за финансиска поддршка на представата, ниту од страна на режисерот, ниту од страна на Центарот за култура Бели Мугри. За представата дознавме од пресконференцијата на која Општината неоправдано беше обвинета за лоша соработка и неподржување, се вели во писмениот демант од Одделението за јавни дејности на Општина Кочани. Минатата недела, пред премиерата на првата професионална театарска представа во Кочани, режисерот Илиевски рече дека голем потфат било да се направи ваква представа, иако екипата што го работела драмскиот текст не добила никаква поддршка од Општината и од градоначалникот Димитровски. Но ми е криво што за оваа представа не се одзва и Општината Кочани, која што требаше да го земе ова како свој историски настан, пошто после 50 години во Кочани се ствара една прва професионална представа и на кој требаше позитивно да одговори, али тоа е тоа што можевме да го направиме. Без разлика на се, јас мислам дека ние направивме успешна представа, изградивме еден посебен свет во кој сите заедно уживаме, работиме. Првата група деца од социјално ранливи категории од Кочани замина на бесплатен одмор. Оваа година во целиот проект ќе се вклучи и Центарот за безбедност. Првата група деца од социјално ранливи категории од Кочани замина на бесплатен одмор и рекреација во Струга. И оваа година преку проектот на Министерството ќе бидат опфатени околу 3000 дечиња од социјално ранливите категории кои ќе го искористат правото на летување или ќе се рекреираат за време на зимскиот распуст. Првата група деца се враќа по 7-дневно летување, по нивното враќање назад ќе замине нова група, а проектот ќе заврши кон крајот на август. За овој проект Министерството за труд и социјална политика издвојува по 12 милиони денари годишно. За дечињата оваа година ќе се грижат 50 волонтери од различни возрастни групи кои ќе бидат задолжени да го организираат нивниот културно забавен живот. Оваа година во целиот проект ќе се вклучи и Центарот за безбедност, кој ќе има возможност на децата часови по пливање, а ќе има и дополнителна спортска опрема со која децата ќе може да спортуваат. Заврши учебната година, учениците повторно ги посетуваат училиштата за да ги подигнат свидетелствата. Оваа учебна година е посебна за гимназијата Лјупча Сантов, која е влезена во фаза на темелна реконструкција. Учебната 2013-2014 заврши официјално.
Крајот на учебната година стандардно е на 10 јуни, а гимназијалците по Пладнево ги добија свидетелствата за завршена година од средното образование. Денес, 2 јули 2014 година, во Средното општинско училиште Лјупчо Сантов во Кочани се доделуваат дипломите на учениците од прва, втора и трета година. Така да, ево јас лично како помошник директор, но и сите останати вработени во Средното општинско училиште Лјупчо Сантов во Кочани, им го честитаме постигнатиот успех на учениците. Раководниот и наставниот кадар во Средното општинско училиште Лјупчо Сантов е задоволен од текот на учебната 2013-2014. Освен тековната работа, новините во образованието и реализираните проекти, годинава после половина век гимназијата почна да го менува својот надворешен лик. Па ние како управа во училиштето сме задоволни од учебната 2013-2014 година. Тековни проблеми, како и секаде, имаше и кај нас, не велам, затоа што ништо не е идеално, па и ние не сме идеални, нели? Но немаше некои поголеми проблеми, се тоа на што ќе се појавише како одреден проблем, го решававме тековно. Училиштето ни е во фаза на целосна реконструкција, се надеваме дека новиот лик веќе ќе блесне во почетокот на следната учебна година, од 1. септември, ќе имаме целосно ново руво на училиштето. Завршија и уписите во прва година од средно образование. Резултатите во Средното општинско училиште Лјупчо Сантов ќе бидат објавени в четврток напладне на огласната табла во училиштето. И за крај информацијата од спортот. Кошаркарите на Баскет Дино од Кочани годинава по трет пат учествуваа на кошаркарскиот камп Кросовер, што по четврти пат се одржа во Крагуевац, соседна Србија. Од последното трето учество на Кросоверот во Крагуевац, Баскет Дино се врати со досега најдобар остварен успех. Во игра 1-1, Андреј Данилов во генерација 2000-та и Дамјан Тодосиев во 2001-та го освоија првото место во своите категории, додека Тео Ајтовски заедно со соиграчот од Србија во дисциплината 2-2, во финалето ја совладаа двојката Андреј Данилов и неговиот соиграч од Турција и го освоија првото место. Во категоријата 1998 во дисциплината 2-2, Борче Паневски со спарингот од Србија завршија на второто место. Учесниците на кампот тренираа по два пати дневно, а ги предводеше реномираниот професор Ненад Труник, кој зад себе има долг работен стаж во овој спорт. Годинава учествуваа клубови од сите републики на некогашна Југославија, со исклучок на Хрватска, кој заедно со кошаркарите на Каршијака од Турција, кои за прв пат се појавија на кампот, поминаа 9 денови во тренирање и дружење. Според информациите од тренерот на Баскет Дино Сашко Лазаров, некои кошаркари со своите настапи, особено последниот ден, го привлекле вниманието на представниците од Турција, пошто се направени прелиминарни договори, клубот набра го да замине на турнир што го организира клубот Каршијака. Период е на одмор, новата надпреварувачка сезона во Младинските кошаркарски лиги стартува кон крајот на месец август. Следете вестите на канал 8, останете со нас. До видување.